По нашето училище, пред да започне учебната 2021, успеахме да обезбедиме 320 таблети. Меѓутоа таа бројка не е доволна за да се покријат сите ученици. Од вкупниот број на ученици, сега на околугодишниот извештај кој изнесува 2004 ученици, околу 30% немаат паметни уреди за следење на онлайн настава. Ова не значи дека овие ученици се исклучени од образовниот процес. Министерство за образование нуди можност за тие ученици кои што немаат паметни уреди да доаѓаат еднаш во неделата во училиштето и да земаат печатени материјали. Во училиштето се обезбедени со помош на општината направен е ребаланс, обезбедени се 5 нови фотокопири за печатење на материјали и претходно имавме 2, значи 7 фотокопири за печатење на материјали. Обезбедени се исто така со помош на општината 60 десктоп компјутери опремени за онлайн настава, односно за сите наставници. Во секој училница има десктоп компјутер со слушалки, со микрофон, со веб камера, за да можат наставниците да ја одржуваат наставата онлайн од училиштето. Наставниците од прво до трето одржуваат настава од училиште, а наставниците од четврто до девето одделение одржуваат настава на далечина од дом. Се почна годината со донирани таблети, меѓутоа интернетот беше ограничен. Како е сега во второто полугодие, како продолжуваат овие деца со настава? Точно, овие 320 таблети се донирани таблети од различни организации во нашето училиште. Дел добивме и ваучери за интернет, меѓутоа ваучерите траја до декември 2020. Од второто полугодие во моментот не можеме да ги продолжиме, односно донаторот не може да продолжи да ги надополни ваучерите. Во моментот родителите треба да обезбедат ваучер за своите деца, за да може да ја следат онлайн наставата. Оние родители што не можат да обезбедат ваучер, сепак постои онаа можност со печатени материјали да дојдат учениците во училиштето и да земат печатени материјали. Има многу примери на семејства кои што добиле таблети, меѓутоа нивните деца не се вклучуваат на онлайн настава. Кој од незнање, кој од незаинтересираност или вакви проблеми со интернет и слично. Дали никој ги прати овие деца, колку ги има вакви, каде се, што прават, како ги контролирате, санкционирате родители, како го контролирате тоа невклучување на час, колку е таа појава застапена? Јас не би рекол дека е незнаење. Значи сите ученици знаат да се вклучат на Microsoft Teams, меѓутоа проблемот тука е друг. Неможноста на родителите да набават интернет. Се случува многу често еден месец да имаат дома интернет, па да немаат можност да ја платат сметката за интернет, па им го исклучуваат интернетот. Има семејства каде што дури струјата им е исклучена, па не може да се вклучат воопшто на настава. Ние, наставниците, класните раководители, стручната служба, секојдневно ја следиме ситуацијата и доколку едно дете не се уклучи повеќе од 3 дена онлайн настава, тогаш класниот раководител дава список на ученици кои не се уклучиле
Заедно со стручната служба ги посетуваме родителите, односно учениците во домот, за да разговараме, да видиме во што е проблем. Тука морам да кажам дека од голема помошни се образовните медијатори. Вкупно имаме 4 образовни медијатори кои ни помагаат во овој процес, меѓутоа поради големиот број на ученици во нашето училиште, бројот на образовни медијатори е мал. Но се обидуваме на секој начин да стапиме во контакт со родителите, за да видиме во што е проблем. Колку локалната и централната власт според вас се заложија да обезбедат услови за сите деца или на некој начин товар отпадна на самите училишта? Видете, знаете дека сите ние се најдовме во оваа ситуација, каде што наставата од еднаш на некој начин се смени. Од физичко, први ние не знаевме нели за онлайн настава. Следува обуки од страна на Министерството за образование за наставниците, за раководителите од училиштата. Обучени се сите наставници. Ние како училиште и како општина направивме се преку да изнајдеме донации, преку пишување на различни проекти и апликации, успеавме да ги добиеме овие 320 таблици. Ова не значи дека ние застануваме тука и дека нема да работиме на оваа проблематика, меѓутоа се надеваме најискрено дека што побрзо ќе заврши ова цела ситуација со вирусот и дека од септември би продолжи нормално со физичко присуство.